интензивирање на стратешкиот диалог со Европската Унија за забрзување на пристапувањето на регионот кон ЕУ, зајакнување на реформите на Западен Балкан, подготовки за проширување на Унијата неподоцна од 2030-та, развој на регионалната соработка и добрососедството, справување со климатските промени, задржување на младите. Ова се дел од клучните заклучоци во декларацијата која денеска во Скопје ја усвоја лидерите од Западен Балкан заедно со хрватскиот и словенечкиот претседател во рамките на процесот Брдо-Бриони. Околу прашањето на добрососедските односи, тема која силно ја засега евроинтеграцијата на земјава, шефот на државата и домаќин на собирот беше јасен. Ако се инсистира на решавање историски прашања, никој од Западен Балкан нема да влезе во Европската Унија, рече Пендаровски. Во односот кон нашата земја, нашите аспирации, нашиот пат до сега, јасно е дека постои прилично голем дебаланс меѓу критериумите традиционални, да ги наречам, за влез во Европската Унија и билатералните односи со најмалце 20 од нашите соседи. Во последниве 3 години посебно, ми имаме сериозен дебаланс во таа смисла, затоа што билатералниот проблем со Бугарија практично ја покрива, за жал, целокупната традиционална европска агенда за пристапување. Ние се надеваме дека час поскоро тоа ќе се промени, бидејќи ако на Западниот Балкан инсистирате чисто билатералните спорови да бидат решени, посебно ако тие се подпираат на историја и на емоции, тогаш ниту еден нема од Западниот Балкан да влезе било кога во Европската Унија. Сличен е ставот и на словенечката председателка Наташа Пирц-Мусар и на шефот на хрватската држава Зоран Милановиќ, дека отворените билатерални прашања не треба да бидат пречка во пристапувањето кон Унијата. Милановиќ зборуваше и за ситуацијата меѓу Србија и Косово. Отворени прашања постојат особено меѓу Србија и Косово кои меѓусебно не се признаваат. Тоа се процеси кои се одвиваат паралелно и уште еднаш ќе повторам. Сметам дека овој вид на диалог е вреден и дека најлошо е кога ќе стивнат телефонските линии. Тоа е смрт за комуникациите и за диалогот. И српскиот претседател Вучич Кусо се осврна на во моментот најгорливото прашање во регионот, односите меѓу Белград и Приштина. Ние било немаше големи кавги и тепачки, зашто и ние и Приштина ги оставивме нашите проблеми за четврток во Брисел, така што повеќе се зборуваше за односот на овој регион со Европската Унија, отколку за нешто друго. Во декларацијата пишува членство во Европската Унија до 2030 година, што според мене се само убави желби, но кој сум јас да гуривам оптимизмот кај другите. Во изминатиот период, 2030 година силно се експлоатираше по изјавата на претседателот на Европскиот совет Шарл Мишел дека Унијата треба да се подготви за прием на нови членки токму до 2030, датум кој како цел си го зацрта и владата на премиерот Ковачевски. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.